Здружение кое работи со профит побарало пари од владата за проект поврзан со корона кризата. На вакво сознание наишле членовите на антикорупцијска кои сега ќе чешлаат. Дали сите невладини организации што добија дел од буџетскиот колач ги исполнуваат условите? Во самото разгледување на предметот видовме дека некои, да речам, официјални службени лица се подписници на сметката на одредено граѓанско здружение, а исто така сретнавме дека граѓанско здружение кое што работи профитабилно, исто така е дел од оваа владина одлука. Тоа ни создаде одредени ризици и решивме да ја погледаме целата постапка како се одвива. Во меѓувреме, предметот кој беше отворен за незаконското финансирање на невладините здруженија во ек на политичка кампања бил поништен од управниот суд. Од ДКСК велат распределбата на парите сепак била противзаконска, оти се случила во време кога според изборниот законник биле забранети исплати од државната каса. Бидејќи сметавме дека не се работи за итност, за исплата на овие средства, го прифативме и приговорот на подносителот. Но, од друга страна, генералниот секретар на владата поднесе тужба до управниот суд и управниот суд ја прифати тужбата поднесена од страна на генералниот секретар со образложение дека требало целиот предмет да се гледа во целина и дека се работи за одлука која што ја донела владата во време кога биле овие членови кои се однесуваат на забраните биле тргнати од важност. Од владата пак појаснуваат дека финансиска помош добиле вкупно 39 здруженија, а рокот за исполнување на проектите бил од 2 до 6 месеци. Сите ќе мора да поднесат финансиски извештај до владата кон крајот на годинава или почетокот на следната. Меѓу здруженијата кои добиле субвенции има и такви кои веќе јавно покажаа што работат. Например, Асоцијацијата на специјализанти и млади лекари со месеци наназад работи на изработка на 3D визири за здравствените работници. И Здруженијето за борба против рак Борка веќе има јавен настап на кој говореа за предизвиците со кои се соочуваат пациентите со канцер во ек на пандемија. И од еколошкото здружение Go Green велат оти проектот Растеме заедно со кој аплицирале веќе стартувал меѓу собирачите на секундарни суровини, преку изнаоѓање на алтернативни решенија за нивна вклученост во формалната економија. На почеток била и анализата на Институтот за економски истражувања Finance Think, кои треба да ги оценат ефектите на корона кризата врз сиромаштијата. Финансиска помош за проекти поврзани со коронавирусот добиле и помалку познати здруженија. Од Радовиш, Гостивар, Прилеп, Велес, Струга, Штип, Делчево, 2 здруженија од Куманово и 5 од Тетово.